Многу реагирате за ова дека со европски знаменца се носат законите, но има ли друг начин да се донесе закон во Македонија, а да не е померак на ВМРО да помани, особено на левица, кои со двајца пратеници поднесуваат илјадници амандмани и не кријат дека тоа го прават чисто за да ги блокираат законите? Овде не е проблем дали може или не може да се донесе закон. Овде е проблем што воопшто се носат закони, затоа што еден или во случајот двајца изведувачи, мнозинството смета дека треба да се донесат сега. Само заврши. Знаете, двајца, парламентарна демократија. Двајца изведувачи сметаат дека треба да бидат привилегирани. И Европската унија многу добро реагираше, особено Петер Стано, портпарол на Европската комисија, кој што кажа дека има два спорни моменти. Прво, злоупотребата на европското знаменце и второ, самата содржина, само завршам. Самата содржина, второ е многу повеќе. Да завршам. Ама го заобиколуваат ради блокадите? Не, не. Второто, самата содржина на законите, за кој што цитирам, кажа побаравме одговори од релевантните домашни власти, значи од владата, и се уште ги немаме добиено. Па значи, нема што да им кажат, тоа е значи, празно, празна е таа графа за законите, па јасно е дека да нема усогласување. На Европска комисија не само за усогласување, туку зошто се согласиле да платјат 36.500 евра месечно плата на некаков си специјалист. Се плаша да одговора зошто дали аван 117 милиони евра или се согласиле за тоа е дека интересира и што ги интересира многу, да. Затоа што ние сме земја кандидат. Тоа се наши пари, треба нас да не интересираме. Граѓаните уште повеќе, да. Или се плашат да кажат зошто се согласиле да платат 53 милиони евра за 60 часов на работна недела ако не се усвои и 70% од работниците да бидат странци во нормални услови. Автопат во Македонија не се гради секој ден и немаме ние 200 автопати, се нуваат власти и опозиција, разговараат и после тоа оди тоа на меѓународен јавен тендер каде што ќе се покана најдобрите светски компании да конкурираат. Тоа не можеби пак Бехтел ќе победеше. Јас не знам, тие се голема компанија. Но добро ќе беше да имаат конкуренција. Да се пријави, например, француски Буик, да се пријави австријски Штрабак, да се пријават неголемите компании од Германија, неголемите компании од Италија. Има добро искуство, е Бенетон е концесионер на автопатите во Италија. Сака да гради Бехтел и тоа е тоа. И да се надпреваруваат, да се спуштаат електронски со цената, затоа што има така наречена електронска аукција, и сето ова да чини многу поевтино и да се изведе многу што вие, и дали знаете што би правиле со овој договор и со овој проект доколку дојдете на власт? Две работи. Прво, за сите оние за кои што ќе биде утврдено дека направиле неправилности и одговорност. Сега, прво обвинителството го имаат во раце, знаете кој е специјален, кој е обвинител за организиран криминал и корупција. Второ, по ова денеска од антикорупцијска сфатив мене дека договоров им го нема отпуштено, така што нема овие кутриве што да истражуваат. Така што прва работа е да има одговорност за сите кои што направиле злоупотреби. И втора работа да се седне и целата работа да се види дали воопшто може да продолжи да се работи или не на овој начин, или можеби да видиме дали може да се намали сумата и да дојде на некоја реална нормална сума, или ако остане оваа сума, зошто да не се изгради нешто плюс затоа што ова се напумпани средства, на пример, да не се гради само прилеп Битола, туку да се изгради цел автопат кој што биде одел од Велес преку Бабуна до Прилеп, Битола и грчка граница и на тој начин да се отвори со автопат цела централна Македонија и цел Пелагониски регион. Значи, преговарате договор. Ние планираме патриотски да се поставиме овдека и да не ги трошиме парите на даношните обврзници беспотребно. Иначе има секакви пример. Има пример во Хрватска, каде што, например, се поништил договорот. Има пример во Романија, каде што договорот за пола се намалил со истата фирма. Така што ние ќе бараме најдобри начини за да се заштити интересот на македонските граѓани кои што ги платјаат своите даноци и од чии што пари се гради овој пат. Добро. Најважниот предизвик пред кој е исправена државава годинава е се уставните измени, тоа е најважното политичко прашање со оглед што е услов поставен од Европската унија за да ги почнеме преговорите отворањето на поглавијата во ноември. Ама вам изгледа не ви се брза многу. Против сте исполнување на овој услов. Можно ли е да сте на возот за ЕУ како што тврди Мицковски и сите вие во партијата, а да сте против исполнување на условот кој треба тој воз да го придвижи кон Брисел? Сега стои на станица возов. Па, ова со возојеве може малци смешка да излезе, нели? Слушнав една анекдота денојеве, зошто македонските возови не возат со повеќе од 30 км на час, и одговорил еден од машинистите дека можат да возат и со повеќе од 30 км на час, ама не е сигурен дека има каде да скокне, кој ќе ја пушти локомотивата со повеќе од 30 км на час. Една вака еден црн хумор за состојбата. Тоа со македонски воз, ова е европски воз, ова е
E сега за европски воз, да. Прво мислам дека најпаметната работа што Македонија треба да ја направи е да се приклучи на веќе кога зборуваме за големи проекти на изградбата на брза пруга на коридор 10 од Солун до Атина веќе е готова со европски пари. Белград Ниш се гради во моментов со европски пари. Ама не зборуваме пари. Буквално за европски Белград... воз, значи да, прашањето ми е да. А ова е многу битно. Белград Будимпешта веќе се гради и ќе остане дупка Скопје од една страна кон Ниш, од друга страна кон Солун. Брза железница 200 км на час за патници и 120 за стока е работа која што може целосно да ја отвори Македонија. Во однос на барањата кои што ги споменавте, ние не можеме да се согласиме со лош договор од неколку причини. Прво, не сме учествувале во неговото преговарање, иако се понудивме. Сега зборуваме за внесување на бугарите во уставот. Тоа е тоа е лош договор, полош здравје. Кој треба да се исполни за да почнеме со отворање на полеја. Тоа е лош договор. Прво, ние се понудивме во април минатата година, излезе претседателот на партијата Мицкоски и понуди пет работни тима, од кои што еден беше поврзан со европските интеграции и состојбата со Бугарија, како би можеле да допринесеме и заеднички да ја тераме работата. Не прифатија. Второ, не прифатија што не прифатија, за договорот разбравме од телевизија, прифатија таму промена на устав. За промена на устав им треба двотретинско мнозинство, двотретинско мнозинство немаат. Значи во туѓо име прифатиле обврски што не можат да ги реализираат. И трето, содржината на договорот е катастрофална. Зошто е катастрофална? Затоа што се сведува вака да ви поедноставам на доколку сакате да влезете во Европска Унија, паралелно ќе преговарате и со Европска Унија и со Бугарија. Ако ќе преговарате со Бугарија, или ќе прифатите дека немате историја и сте дрво без корен, или никогаш нема влезете во Европска Унија. Е, ова е. Добро, тоа е ваша интерпретација, тоа не го пишува во документите. Она што го пишува во документите. Можеме, ако сакате, ја зборуваме да, член по член. Е, дека треба Македонија да ги внесе Бугарите во уставот и да, да со тоа да се исполни условот што го постави Ај прво за тоа. На Европската Унија, за да можеме да ги беше поглавијата. Професорот... Имаме, поентата ми да имаме на маса конкретен план како да почнеме со преговорите. Ајде да ги разговараме. Да. Значи, кој е вашиот контраплан? Имате ли вие идеја кога и како би ги почнале преговорите? Беше професорот Поповски тука, го гледав внимателно и многу убаво кажа дека би било парадокс на историјата да ние како создаватели на македонската држава ги внесеме оние против кои што се бореле борците во народно-ослободителната борба во текот на Втората светска војна, кога е создадена македонската држава. Тоа е првиот проблем. Вториот проблем. Професорот рече дека треба да се внесат, за да се исполни условот. Дека треба да се реди, да се преформулира другиот дел од преамбулата. Едно е условот, второ е дали е во ред. Значи не е во ред. Вториот дел од целиот овој пакет е што внесувањето на бугарите во уставот е само почеток на проблемите. Затоа што во преговарачката рамка за Македонија, како за ниједна друга држава, покрај копенхашките критериуми, внесен е и договорот за добрососедство со Бугарија, како и годишна ревизија или извештај на работата на историската комисија. Знаете на што ќе се сведи тоа? Ќе се седат бугарските историчари, ќе им даваат на нашите, повелете подпишете, нашиве, ако не подпишат, нема продолжување на преговорите, а тоа што ќе им го даваат да го подпишат е спротивно на сето она што го има како сознание. Добро, тоа ќе треба Бугарија да става вето повторно. Сега играта ќе се префрли во Брисел. Не знам дали тоа ќе биде толку едноставно. Јас ви арбитар ќе биде Брисел, да. Не е Брисел арбитар. Јас ви гарантирам дека утре да се смени уставот за 6 месеци ќе има вето. Не озборувам ова на памет. Јас првпат во ова студио 2018 година кажав дека дури и Зоран Заев да го реши спорот за името со Грција, Македонија нема почне преговори со Европската Унија. И така се случи. Тој го подпиша преспанскиот договор на 17 јуни 2018, на 29 јуни 2018 година вето доби во Брисел за почеток на преговори и до денес Македонија нема почнато преговори. Има две причини зашто е тоа така. Првата причина секако е Бугарија, но втората причина е што неколку големи земји членки на Европската Унија сметаат дека Македонија не е спремна да почне преговори за членство со Европската Унија, за Албанија и да не спорува. Добро, сите гласаја за. Сега, овие заклучоци се изгласани. Тие наоѓаат Бугарија само како добар изговор за не треба се изложуваат себе. Да ве вратам на истата. Отворањето на преговорите е по автоматизам, така пишува овде. Да ве вратам на истата. Откако ќе ги внесеме Бугарите. Да ве вратам на истата 2018 година. Велеа дека ако се подпише преспанскиот договор, ќе почнеме преговори со Европска Унија и ќе станеме членка на НАТО. НАТО се реализира, но за Европска Унија Франција стави вето. Значи во моментот добро, ако не вака, кога би ги почнале преговорите? Во моментот кој ќе го решиме, тоа ви зборувам. Значи би ги почнале под овие услови во ноември. Нема ги почнеме. Ќе се смени уставот за 6 месеци има ново вето. Ќе почнеме. Тоа се вие преудицирате. Не, нема... стојам позади ова што кажувам, само е скап експеримент. Може да го пробаме, ама многу скапо ќе кошта Македонија.
Македонија ќе почне преговорите во моментот кој ќе воведе функционален систем на владење на правото и некоја поднослива состојба со корупцијата, односно силна битка со криминал и корупција, која што ќе донесе држава во ситуација да има многу подобро рангирање на Transparency International од ова што го има сега на... Без да се сполни словото, што е со консензус изгласано од Европската унија. Одам и на тоа. Замената на владење на правото со прифаќање дека нашиот јазик е бугарски диалект и дека нашиот народ има корени исти со бугарскиот народ, е само обид за да се остане некој ден повеќе на власт. Инаку, доколку не се подобри ситуацијата со владењето на правото, Македонија нема да започне преговори, опција А или опција Б, ќе го отвори кластерот Fundamentals, првиот, и никогаш нема да помине на вториот, затоа што, ама можете да поминувате на следните, затоа овде нема да поминиме, затоа што тој се однесува на владење на правото. Јас стојам позади ова што го кажувам, дека неколку големи земји членки на Европската унија, да, имаат сериозни забелешки, особено Данска, Холандија, Белгија, знаеме, Франција, и да нагласам, не мислам тука на Германија. И зошто го велам ова? Јавноста сведочи дека во Бугарија се случи невозможното. Кирил Петков и Бојко Борисов договорија заедничка влада со ротацијски премиер по 9 месеци едниот, 9 месеци другиот. Тоа е направено под притисок на меѓународната заедница и на Европската унија. Никој жив мене не може да ме убеди дека ако има расположение во Европската унија, Македонија да ги почне преговорите, дека не може да ја притиснат Бугарија да не става вето. Па ние имаме проблем со најслабата земја членка на Европската унија, на која што многу повеќе и треба Европската унија, отколку што Бугарија и е потребна на Европската унија. Буџет не можат да усвојат, еднашка да им ја затворат славината за европските фондови ќе крахираат и не можеле да ги убедат да не ставаат вето. И формално да ви одговорам во подршка на ова, има механизам во рамки на Европската унија, тоа е членот 7, кој што веќе е применет над Полска и над Унгарија, од различни причини, на санкции, доколку одат контра тоа што се заеднички политики на Европската унија. Истиот може да биде применет кон Бугарија, но не е применет. Проблемот е надменен. Затоа што тие постигнале консензус не, и сега тоа е заклучокот, тоа е преговарачката рамка, тоа е условот. Не е применет од Бугарија затоа што ја гледаат Бугарија како добар изговор. Јас стојам позади ова што ви кажувам дека ја гледаат Бугарија само како добар изговор. Да си ги средиме дома работите, ќе видите како ќе изгледа. Добро. Агелер, американската амбасадорка, имаше едно интервју деновиве за МИА и кажа таму една работа многу важна, дека има и такви и во земјава и надвор од земјава што не сакаат Македонија да се придвижи кон Европската унија. Мислите ли вие дека Радев, Јотова и другите бугарски националисти кои секојдневно шират пропаганда против Македонија, сакаат да ги почнеме преговорите и да станеме членка на ЕУ? Да, под услов доколку го прифатиме тоа што тие го барат. Значи, јасна е бугарската политика, иста е 150 години, не е вчера, без разлика дали биле кнежевство, царство, комунистичка република или демократска република, од основањето на Бугарија на Берлински конгрес 1878 и создавањето на бугарската екзархија 1871 година, тоаш како расколничка. И мислите сака да бидеме успешна од ова што слушаме? До денес тие немаат променето стратегија, тоа е тие мислат дека нивната западна граница треба да е 400 км на запад и да граничат со Албанија и ова го гледат како своја територија и свој народ. Е, сега, пошто се свесни дека времињата се сменети и дека тоа формално не може да се случи, одат кон тоа дека доколку Македонија сака да стане членка на Европската унија, треба прифати дека мнозинското население има бугарски корени, дека има бугарска историја и дека јазикот кој што го зборува е диалект на бугарскиот јазик, односно така наречена јазична форма која што е кодифицирана во македонски јазик, но потекнува од бугарскиот јазик. Така што или тоа ќе се прифати, или Македонија нема да стане земја членка на Европската унија. Тоа е бугарската тактика. Која е македонската тактика? Македонската тактика досега и со Заев и со Ковачевски е дајте што добро, треба дали подпишем. Добра тактика да се самите блокираме. Тоа ми не е прашањето. Не. Дали нивната тоа води во корист на Македонија или во корист на тие што не сакаат Македонија нивната, да напредува? Нивната тактика е дајте што треба подпишем. Нашата тактика е да се свртеме кон себе. Ги зборувавме тие три столба, национален, политички и економски, да ја стегнеме државава, да не одиме таму да се молиме, туку да видиме драговидени гости кои што реализираат реформи, пред се во делот на владење на правото. Зашто велам пред се? Европска унија е два столба. Владење на правото и економија.
За економијата го решили, имаат предпристапни фондови, знаат дека сама не може ни една држава се развие, помагаат за да се развие. Ама кога ги почне преговорите, фондовите ќе бидат различни. И од како ќе станат дури и земји членки, им помагаат да стигнат до 70% од просекот на бруто домашен производ. Имаме ли време да чекаме? Тоа е клучното прашање, да. Така што, не, прашањето е дали ние уопште ќе трнеме. Така што прашањето за економија, не, прашањето за економија е решено. Сега прашањето за владење на правото. Додека не го решиме прашањето на воведување на функционален систем на владење на правото и борба со организиран криминал и корупција, Македонија нема напредува кон Европската унија. Јас ова го повторувам од патриотски причини 5 години. Не од контра, јас сум може листиве работи. Добро, меѓувреме се случи војната во Украина, се промени геополитичкиот контекст, очигледно дека има поголем интерес за Западен Балкан и дека јас сакаат да се придвижуваме. Јас сум можел овие информации да ги добивам од многу релевантни кругови и во, ќе бидам прецизен, Париз, и во Берлин, и во Брисел. И од патриотски причини ги изнесувам во јавност, затоа што сакам мојата држава да напредува и сакам работите да се променат. Добро, но не знаете влата, како би ги почнале преговорите и кога, така? Не, немате на тоа. Знам јас, многу добро знам. Кога би се случило тоа? Под овие услови, ние не прифаќаме да било што се случи во смисла на промена на устав. Колку сте сигурни кога сме кај тоа? Еве владата вели дека има, дека се близко до 80%. Нека опуштат треба собрание, па видиме дали се близко. Што хипотетички доколку се случи тоа преспа два? Нема се случи. Значи нема ни еден пратеник во коалицијата на ВМРО, па мене кој што е спремен да. А што е со оваа теза сега Гелер не ве посочи директно вас како партија, но јасна е илузијата дека се однесува на ВМРО ДПМНЕ. Вели има такви кои говорат дека сега се против, ама доколку има предвремени избори, потоа би гласале за. Па не знам на кого мислела, но во ВМРО ДПМНЕ такви нема. Значи вие и да ова работа, на власт, ова работа да... не е поврзана со изборите. Ова е работа е поврзана со условите во кои што целата оваа работа треба да се случи. Затоа ние велиме, под овие услови не сме спремни да гласаме за промена на уставот и доколку условите не се променат, ни во овој, ни во следен парламентарен состав, не сме спремни да го направиме тоа, затоа што многу едноставно е прашањето, а тоа е што Македонија добива, а што губи. Губи многу, добива малце. Добро, вие како решение, не знам дали како решение или како обид да го тргнете притисокот од вас, го понудивте хрватскиот модел на преамбула. Да. Навистина верувате дека албанците би прифатиле да бидат нацисти во држава или се играте со оган малку за политички поен? Хрватскиот модел го предложија Димитар Ковачевски и Бујар Османи. Не, тие го кажуваа како пример дека има нацисти. Треба читаат кои излегуваат во јавност. Ја секогаш гледате со хартија доаѓам и се спремам, некои други од на кафе одат на интервјуа. Тоа е разликата меѓу нас како политичари. Секој треба да си работи сериозно работата. Значи, треба да се спремат пред да излезат да кажа нешто во јавност. Двајцата кажаа дека треба да се земат искуствата од хрватскиот устав. Искуствата од хрватскиот устав се поврзани со преамбулата, затоа што ние зборуваме за преамбулата, така? Ја земавме ние преамбулата од хрватскиот устав, ја преведовме на македонски. Кај што пишува? Малку најмногу кажувате. Не, многу сериозно. Знаете дека ние таква преамбула имавме до 2001 година и дека од тогаш се променет моделот. Немавме, за жал, и до 2001 баш таква преамбула. И па така беше дека на македонскиот народ и македонци и албанците, турците таму набројани беа. Да, овде кога се викаат етнички малцинства и уште повеќе е дефинирано. Но доколку сакаат таков модел, ние велиме да утре ќе го прифатиме. И после кога се сетија дека се излетале во јавност, дека не прочитале што кажуваат, им кажал некој, им шепнал во ходник, кажете хрватски модел има таму 22, и гир го спомнуваше, 22 да. Малцинства, и овие излегува, готово, тоа е магичното решение, и ние кога велиме, важи еве го текстот, а не, Македонија друг тип на држава. Па чеке се, кога предлагавте, зашто го предлагавте? Тоа е прво. И второ, јас... Не го предлага, го спомнува како пример, мислам, во кој дека, има ете устав, во кој мислам, се дека хрватскиот модел е најдобар за Македонија, затоа што да, Македонија е држава на македонскиот народ и македонскиот народ нема втора држава. Останатите кои што се напишани во уставот, со исклучок на ромскиот народ, имаат свои други држави, а македонскиот... И власите нема. И власите се слагам и треба да ги заштитиме затоа што имаат притисоци од Романија, а албанскиот, турскиот, српскиот и бошњачкиот народ имаат матични држави. Македонскиот... Македонскиот... Тука се, јас ги почитувам многу, но... Македонскиот народ нема своја втора држава и затоа ова е национална држава на македонскиот народ, затоа што македонската Тор, држава не е така според е реализација рамко, на порамковниот договор не е така. За жал сте во право и не е само хибриден модел сме, унитарна држава, некој хибриден модел со бадентер и со двојазичност. Ќе одговорам за тоа, македонската држава е реализација на вековен сон на македонскиот народ. Иначе се направени
две промени на преамбулата. Прво е 2001 година, каде што нели се воведува така наречени делови од народи, и вториот дел кој што се прошверцова со преспанскиот договор и кој што никој не го биде, е уште полош. Затоа што претходно пишуваше дека Република Македонија е држава на македонскиот народ, како и на деловите од народи и на граѓаните кои живеат во нејзини граници, кои се дел од албанскиот народ, турскиот народ. После тоа се промени со преспанскиот договор преамбулата и сеа гласи: граѓаните на Република Македонија, запирка, македонскиот народ, запирка, дел од и ги број сите останати, што значи дека македонскиот народ веќе е ставен на втор степен со преспанскиот договор, што е една од најлошите работи во преспанскиот договор. Добро, вие се говорите дека во ова уставна комисија во која вие не учествувате, патем се разговарало за бинационална држава, од каде ви се тие информации кога немате член таму? Од членови во комисијата, еве Ковачевски кажам, тврди дека се небулози тоа. Па нека излези Али Ахмети, нека тврди дека се небулози, затоа што членови кои што... Која дал таа идеја? Некој од експертите, од партиските представници? Да, дел од тие кои што ги имаат предложено политичките партии, па нека излезат, нека кажат дали е така или не е така, ние. Добро ми да е така, значи дека тоа ќе биде предлог на владата сега. Тоа може да е идеја, албанските партии предлог како на... одговор на вашиот хрватски модел. Пака се. Веднаш излегува дека има модели белгискиот, швајцарскиот, па, и дека нека одат во Белгија, нека ги реализираат или во Швајцарија. Во Македонија е овој модел. Па добро, Белгија подобро живе од Македонија, не знам што е полошо. Се слагам, веројатно и заради тоа што имаат подобро разбирање и подобра битка со организиран криминал и корупција. Но што и да изгласаат во влада, во собрание нема помине. Многу едноставно е, затоа што ние јасно сме кажале дека нема да имаме подршка за уставни измени. Џабе им го трошат времето на тие така наречени експерти и џабе го рушат системот. Знаете зашто го џабе го рушат системот? Затоа што нашиот устав не познава ад хок комисија за уставни промени. Процедурата е многу јасна, добро е да знае јавноста. За да се смени устав има три фази. Прва фаза со двотретинско мнозинство се гласа така наречена потреба јасно, за да промена на устав. Овие ја подготвува текстот што владата ќе го предложи. После, да. Овие се спремаат дека ќе се спремаат. После тоа, во рамки на собранието, си има уставна комисија, која што подготвува текст, која што поминува со 61 пратеник во собранието, после истиот се дава на јавна расправа, се собираат мислење од експертите, тогаш може тоа да се вклучат, и како финален текст оди уште еднаш на усвојување собранието со двотретинско мнозинство, цела процедура трае 105 дена. Ова е уставната процедура во Македонија. Се друго е играње детски игри. Мислите дека може да се случи да предложат таков амандман? Што сакаат дека предложат? Ние нема. Добро, вие секако нема да гласате. Точно. Многу не ви менува вас. Точно. Да. Освен ако се премислат за хрватскиот модел да напишат дека Македонија е национална држава на македонскиот народ, тогаш стоиме се уште зад понудата за хрватски модел. Добро, ма знаете дека тоа не е можно. Ама затоа што нема го направат тоа. Треба патентер да се за да се изгласа преамбулата и да имате вие. Па дајте еднаш нека биде. 80 пратеници да имате, не можете да го направите тоа. Па дајте еднаш, еве, дуи нека биде фер, нека направи нешто во корист на македонскиот народ, не само македонскиот народ. Што да направи, да се да прифати дека е малцинство во Македонија. Да, па ајде нека прифати нешто во корист на македонскиот народ, да не биде цело време македонскиот народ понижуван, а јас исто така сум убеден дека големите европејци од типот на Артан Груби и на Бујар Османија, што не и на Али Ахмети, не се за да се закочи Албанија. Нели тие велат дека Албанија би се закочила доколку... Нема да се закочи Албанија, сега ќе си почне во ноември. Не се закочи, нели Грци ве каже. Зошто да ја кочат Албанија? Еве, нека дадат еднашка и тие концесија кон македонскиот народ, па да напишеме дека македонскиот македонската држава е национална држава на македонскиот народ, да и решиме проблемиве и да почнеме преговори. Добро. Ја следувам работава на иронија, знаете да, зошто? Да. Затоа што преку глава ми е 30 години македонците да попуштаат. 30 години животот им помина на луѓево. Некои кои што 93-та година имале 30 години, сега имаат 60 години, само уште ова. 93-та беше дај да станеме за 6 месеци поранешна Југословенска република Македонија, само уште ова решени проблемите. 95-та дај го смениме уставот да ги избришиме македонците од Егејска и од Пиренска Македонија. Истата 95-та октомври да го смениме знамето 16 крако 8 крако сонце. Па нова држава сега, не беше лесно. 2001 година. Не беа Грција и Бугарија. 2001 година. Само уште рамковен договор. 2004 година само уште нова територијална организација. Да бевме Словенија. 2018 година само уште се смени името и сега еве 2023 година само уште станеме Бугари. Преку глава име на луѓето од попуштање и мене ми е преку глава од попуштање и еднаш треба точка се стави.
Баш сега кога треба да почнеме преговори со Европската унија. Не, преговорите почнеме, кога ќе си го решиме криминалот и корупцијата и кои ќе имаат интерес да станеме членка, иначе вакви какви што сме, кој сака нека ни е сосед, ние нема напредуваме кон Европската унија. Ние сме унитарна држава, ама вие постојано говорите дека во Македонија влада е ДУИ практично, дека ова е влада на ДУИ поддржана од СДСМ. Ја заострите реториката кон Али Ахмети и ДУИ. Дали мислите дека можете да ги заобиколите во случај да бидат победници кај албанците, а вие да победите кај македонците? Сега не знам што е заобиколување, но ако мислите на тоа со кого... Да не правите влада со нив, да, како што говорите, бидејќи ги критикувате и ги напаѓате постојано. Да, во тој случај, еве да бидам директен, ние за две работи размислуваме и бараме поддршка од народот. Првата е ВМРО ДПМН самостојно да добие 61 пратеник и да има апсолутно мнозинство. Груевски имаше 83 во 2008 година, па пак ги зеде ДУИ. Па, тоа не е некоја гаранција. И за тоа за дел од грешките се плати после тоа. Значи, прво, да имаме 61 пратеник и да на тој начин можеме да формираме влада без уцени, а во таа влада, доколку се спремни да ја прифатат нашата програма, да ги поканиме политичките партии кои што се сега во опозиција ги представуваат албанците во Македонија. Ама ако не бидат легитимни представници на мнозинството од албанците? Легитимни представници се тие кои така беше имат... од 2006 до 2008, па имаше проблем Македонија. Две работи е тука. Прво, легитимни представници се тие кои што имаат мнозинство во собранието, односно 61 пратеник. Тоа правило ДУИ прво го сруши, да ве потсетам, 2017 година со формирање на владата. Мајски договор, победник со победник. Победник со победник. Дури им одговараше, важеше. Првиот пат кога не им одговараше, не важеше. Тоа е првата работа. И втората работа, јас сум убеден дека политичките партии на албанците кои што се сеа во опозиција, ќе имаат најмногу пратеници помеѓу албанците кои што живеат во Македонија. Темата е излична. Убеден сум во тоа, ќе видите. Дури победи, да бидејќи на анкетите водат од тоа што можеме да го видиме. Е, па и Сириза беше на 2-3% во Грција до Неа Демократија, па видовте 2-1 заврши. Така што народот секогаш своето мислење кажува на денот на избори. Тезата на Мицковски е дека ДУИ се толку моќни во држава, бидејќи нема СДСМ мудрост да седнат, да се договорат за некој нов обштествен договор, за да некакво македонско национално единство. Дали ова е понуда само од позиција на опозиција ваша или ќе биде и доколку бидете на власт? Мислам дека клучната грешка на двете најголеми политички партии во Македонија, ВМРО-ДПМН и СДСМ, е што во овие 30 години не успеа да соберат сила, да седнат и да се договорат за десетина клучни прашања по Македонија, како тие прашања ќе се развиваат и кои се решенијата за тие прашања кои што ќе бидат поставени на маса. Две генерации пред нас во ВМРО-ДПМН не го направија тоа. За жал, ние како трета генерација сакаме да го направиме. Дали во оваа генерација на СДСМ има... Што подразбирате тоа за да не биде демагогија сега? Тоа значи да ги прифатат вашите диаметрално се спротиставени позиции за главните прашања. Дали има расположение кај оваа генерација на СДСМ или не, не знам. По ова што го гледам, нема расположение. Но не знаеме што носи иднината, може би ќе е СДСМ, може би ќе е некоја друга политичка партија или ќе СДСМ со некое друго раководство. Ние мора да седнеме за десетина фундаментални прашања да се договориме од како да исчистиме Македонија, зборувам за екологија, како да стане попристојно место за живење, да го нема ова загадување кое што го има, до како да ги одбраниме клучните национални интереси. Повикувате на национално единство, а во секоја прилика правите паралелни прослави на сите празници, така беше и вчера во Охрид. Зошто не се придружувате на државната прослава, што е неединствена? Прво не неканат, второ во опозиција можете да правите прослави само како политичка партија, а на власт... Не веканат како политички представници, како пратеници, како партии? Не, дури и... Еве, сега не сакам да го расипувам празникот кој што беше пред неколку дена, но мислам дека кога видоа дека ние ќе правиме прослава во Охрид, брзо-брзо решија и тие да прават во Охрид прослава. Ве критикуваат за Света Софија, мислите дека е вред да се прави прослава во црква? Предходната вечер имаше нивна прослава, Димитар Ковачевски говори држеше. Ма тоа беше владина, државна. Сега има разлика од државна и партиска. А што е разликата? Ние не сме луѓе, тие се луѓе. Исто. Не. Ние не сме луѓе, тие се луѓе или ние не сме верници, тие се верници. Напротив, ја мислам дека многу повеќе верници има и тоа е право на слободен избор во ВМРО ДПМН отколку што има во. Плативте за тоа, се плаќа за да се изневи? Не. Добро, тешко постигнувате консензус за било што, но некако пречутно постигнавте за функционерските плати. Јавноста беше жестоко против, генерално и тие што се ваши симпатизери, тие што се на власта, но не поднесовте вие никакви предлог измени на нови закон. Па и јас сум против и ќе ви кажам, зошто прво се манипулира јавноста, затоа што јавноста треба да знае дека платите на избраните и именувани лица во Македонија не се фиксни, туку се варијабилни, затоа што се земаат според коефициент на просечна плата.
Да поедноставам, министер во Македонија има 3,7 просечни плати, премиер и председател има 4,5 просечни плати. Сега просечната плата варира, нормално е да варира и платата на... Не беше така, беше замрзната основицата, да. 2011 година, со европската должничка криза, се замрзна та основица за да се прилагоди на кризата. Јас мислам дека сега, со војна во Украина и постпандемиска економска ситуација, последно што треба да се направи е да се одмрзне основицата и мислам дека е грешка тоа што го направи Уставниот суд. Нема речем одлуките на Уставен суд. Не се коментираат, еве ги коментирам, мислам дека е грешка тоа што го направи. Добро, ако еве власта не интервенира, зошто вие не предложите? Второ, ние и кажавме на власта, поднесете закон да ви го изгласаме во собрание да помине, велат дека го работат, да ќе видиме дали ќе опуштат. И трето, треба да знае јавноста дека ние после промената на власта ова ќе го коригираме. А за да можеме да го коригираме, треба да не е затворено прашањето. Согласно нашето право, не можете два пати да поднесете исти закон за иста материја. Така што ние можеме да се доведеме до ситуација ВМРО допомене да пушти закон, да не помине во собрание и да заврши приказната. Не велам да не се разгледува. Ќе пуштите со европско знаменце, ќе помине за не, не. Тоа е да не се разгледува, да се изгласа против. Тоа е опасност. Иначе, последно што треба да се направи во моментов е да се разговара за зголемување на плати на... Добро, до тоа ќе земате покачени плати, за сега, ќе биде тоа. Да... Има уште еден дел кој што треба исто така отворено да го поразговараме, а тоа е кој е мотивот на луѓето кои што влегуваат во политика. И мислам дека во едни порелаксирани услови кои што не се сега, се надевам оваа криза ќе помине, да поразговараме кои се одговорностите и кои се платите. Затоа што нас со секоја влада ни се случува. Влегуваат министри, влегуваат премиери, прават злоупотреби и си одат неказнети. Мора овој систем да го решиме, што е поврзан со владење на правото. Да има награда, но да има и казна. Сега нема ни награда, ни казна. Добро, прикај сме со интервјуто. Се помиривте ли со фактот дека власта не прифаќа предвремени парламентарни избори? За нив говорите 3 години од како се одржаа претходните избори. Се одржаа кој слеп за стап за... почнавте за еден месец, да, по еден месец да говорите за предвремени избори. Но, еве, се направи нова реконструкција на владата, влезе Алијанса, сега имаат мнозинство. На една година сме до изборите. Кажа Ковачевски дека прво ќе има председателски, па потоа парламентарни во втора половина на јуни. Дали сте вие во ред со тоа? Дали веќе се откажавте од говорење за парламентарни избори? Ние ќе победиме на секакви избори, кога и да се случат. Но, знаете, во политиката треба нешто да оставите позади себе. 4 години, па и 8, се многу малце. Во еден човечки живот, а камо ли во една историска рамка. Но трагите кои што ќе ги оставите се многу значени. Трагите од оваа власт ќе бидат катастрофални. Дали зборуваме за договори за изградба на автопати кои што ги кријат, дали зборуваме за прифаќање на бугаризација на Македонија, дали претходно за промена на името. И не ја гледам логиката по секоја цена да се останува на власт, овие решија по секоја цена да останува на власт. Добро, тие велат не внесле во НАТО. Пред се, нивните ментори од туи... влез на во Европска унија, да, и ќе се градат најсовремените автопати, најголем проект. Да. Сето тоа е теоретски практично го нема. Нивните ментори од туи велат останете ден плюс на власт. Ден плюс на власт за нив ќе значи и ден повеќе одговорност, затоа што после промената на власта одговорност има и ќе мора да одговарат за сето ова што го прават на Македонија и на национален и на економски план. Значи не планирате некаков притисок последниот протест, ако видов добро сте го направиле лани во јуни пред една година? Ние имаме немате некои антивладини протести имаме, не планирате? Имаме најмалце три пати неделно активности во градовите низ Македонија и секој викенд активности во селата низ Македонија. Ма добро, тоа што... се со вашите членови и симпатизери. Со граѓани затоа што во некаква предкампања сте вие, затоа што со цела почит Македонија не е само Скопје, туку е цела држава и сакаме да стигнеме секаде и да комуницираме со сите, така што ние имаме еден континуиран пресинг. Еве, само оваа недела бевме во понеделникот во Струмица, бевме во средата во Охрид. Утре јас се одам во Демиркапија. Поздрав на сите кои што гледат, можат да не се приклучат. Викендот ќе одам во Прилепско. Да, одите и вие, одат и се, така што, тоа е некоја предкампања. Така што, не се антивладини протести. Не е тоа предкампања, туку е притисок за да свати оваа влада дека треба да си оди. На крајот на денот за предвремени избори треба гласа 61 пратеник. Ако не се спремни да одиме на предвремени избори, ќе одиме на редовни, но јас мислам дека е добро есенва да се случат предвремени избори, да не изгуби Македонија уште 6-7 месеци со ова. Добро, велите кога и да бидат изборите, ќе победите. Ако формирате влада, дали ќе опочитувате уставното име на државата? Дали ќе го користите, дали ќе го употребувате? Едно е дали ќе поштуваме, друго е дали ќе користиме. Јас можам да кажам за себе, а мислам дека истото мислење како влада во дели и раководството на партијата, јас нема да го користам новото име, затоа што мислам дека е навредливо за... Тоа не би било противуставно действување?
Па тоа би било, би рекол, морално и етичко однесување, затоа што не можете да одите против себе. Во тој случај, дали може да се случи и Грција да ни стане повторно некаков, да, некаква пречка да за нашите патко неју? Да си ги решиме домашните проблеми, нема да е ни Грција, ни Бугарија. Мислите, да најдете коалиционен партнер што би се согласил на, на оваа политика? Па, ако ги почитуваат македонците, мислам дека треба да ги почитуваат како мнозински народ, во тој случај ќе најдеме, а јас очекувам да имаме сами 61 пратеник, па ако сакаат да ни се приклучат, се добре дојдени. Ви благодарам многу за ова интервју. Благодарам, беше задоволство. Почитувани гледачи, благодарам што ја во четврток бевте со нас. Разбира, останете со Канал 5, со мене се гледаме следниот четврток. Довидување.